По препорака на Министерството за здравство, учебната година оваа година стартува навремено со скратен број на часови. Утре вообичаено во 7:30 средното општинско училиште Мето Димитровски Брицо ќе ги отвори вратите за 517 ученици, од кои во прва година за 131 ученик, 92 во гимназиска насока и 29 ученици во стручните насоки, со што и официјално ќе започне учебната 2011-2012 година. Училиштето ги направи сите подготовки, значи потполно сме спремни да започнеме со работа од аспект на материјално и се што е на врзано со наставата. Не се пополнети до крај пропишаните бројки од конкурсот што го имавме, што значи дека може и уште да се запишат ученици доколку има такви, кои ги обрзува законот и може би од друго училиште да дојдат. Ја користам можноста да информирам дека наставата започнува како и вообичаено кај нас во 7:30 првата смена. Во прва смена се учениците од прва и од трета година, додека втора смена започнува во 13:35 часот, втора и четврта година. Основното општинско училиште Ванчо Прке, кое исто така ги завршило сите необходни подготовки, оваа учебна година ќе стартува со 648 запишени ученици, од кои 67 во прво одделение. 63 ученици оваа година ќе тргнат во прво одделение и во Општинското основно училиште Свети Климент Охридски. Во летниот период направивме некои подготовки кои што се однесуваат на самиот почеток. Ги саниравме подот и ѕидовите на спортската сала на училиштето и за нашите првачиња за добре дојде ова учебна година во сите три училници направивме реновирање, значи ги саниравме подовите, ги исчистивме, ги шмигловме и лакирани се со нови лакови кои што не се тетни за здравјето на децата. Ја заменивме комплетно изолацијата на ѕидовите. Сакам да истакнам особена благодарност до јавното комунално предпријатие Брегалница од Делчево, кои што ни овозможија со собствени средства да извршиме санација на подовите и на ѕидовите во спортската сала и во училниците. За оваа учебна година сакаме да истакнеме дека за прв пат подрачното училиште од село Звегор, почнувајќи од 6-то одделение 9 годишно основно образование, ќе стане 9-то летка, односно полно подрачно училиште, кое што со текот на времето, со генерациите до 9-то одделение, ќе прерасне во 9-то летка. По повод утрешниот почеток на учебната година, Општината Делчево ќе се погрижи секое прваче да добие нов училишен ранец со цел успешно започнување на своето 9 годишно образование. Шеесет и три ученици оваа година ќе тргнат во прво одделение и во Општинското основно училиште Свети Климент Охридски. По повод утрешниот почеток на учебната година, Општината Делчево ќе се погрижи секое првче да добие нов училишен ранец со цел успешно започнување на своето 9 годишно образование.